Неколкупати во годината министерот без ресор Неждет Мустафа остварува работни посети на Кочанската локална самоуправа за да се направи преглед на реализираните проекти од декадата на ромите. На средбата со градоначалникот Димитровски и со представници на ромските здруженија што се одржа во просториите на општината, се разговараше за досегашните активности, посебно во делот на образованието и социјалната заштита на ромската популација. Според министерот, забележителен бил напредокот во подобрувањето на условите за живот на овие наши сограѓани, а таквиот тренд ќе продолжил и во наредниот период. Секоја година инвестираме во подобрување на ромската инфраструктура таму на место на положбата на каде што живеат ромите, им ги подобруваме условите за живење, нов асфалт, канализација, водовод и така натаму. Ова позитивна енергија од страна на градоначалникот која што секогаш во однос на средства дополнително со 1:2 донира средства и финансира средства во ромските населени места. И веќе имам впечаток дека ромските населени места, но ромските мала, како што ги викаме, не се оние кои што беа пред 20 години или пред 10 години. Министерот Мустафа рече дека се уште има проблеми за ромската заедница, но постепено тие се решаваат. Меѓу нив е обезбедувањето места во детските градинки за децата роми, стипендирањето на средношколците од ромска припадност и други активности на тој план. Денеска ќе направиме специјален мониторинг со еден наш експерт од Германија за работата на ромските информативни центри и медијатори. Колку они се успешни на терен, колку ромите знаат за нив. Од оваа година ќе имаме еден посебен метод со конкретни податоци, име и презиме, подпис на оној кој што примил помош од ромските информативни центри. Со тоа сакаме да покажеме да бидеме поуспешни со иницијативата за помош, односно подавање рака на ромската сиромаштија. Градоначалникот Димитровски рече дека Кочани е меѓу најдобрите општини во државата која посветува внимание на решавањето на проблемите што ги има ромската популација, посебно во процесот на образованието и социјалната заштита. Тој ги нагласи и активностите за решавање на комуналните и инфраструктурните прашања на улиците каде што живеат роми. Ние оваа година ќе градиме повторно, ќе довршиме улицата Стаме Манов во ромското маало со средства од владата на Република Македонија во односот, како што рече министерот, еден дел од владата, два дела од општината Кочен. Во рамки на работната посета, министерот Мустафа и градоначалникот Димитровски го посетија клонот 4 на детската градинка Павлина Велјанова, во кој се опфатени и деца роми. Исто така направија увид во состојбата со улицата Стамен Манов, на која се најавува дека во наредните месеци ќе продолжат градежни активности.